Nošti večer, majče, koga legna? Snošti večer, majče, koga legna? Aman, aman, koga legna, majče, son si vido. Koga legna, majče... Еден збор, а толку многу собрано во него. Безброј насмевки, безброј милувања, безброј гушкања, безброј солзи. Велат, срекни се оние кои ја доживеале. Токму една таква убава, топла и долгогодишна љубовна приказна, која и ден денеска се уште трае, ке ни ја раскажат Раде и Зора Магденовски. Нивната приказна почнува во 1959 година во Скопје, иако родом и двајцата не се оттука. Се запознавме 59-та година на Битпазар. У ствари, не на тезгите, него девојчето моје, сега што ми девојче, за мене девојче ми уште, работеше по Светлос, тати Лимара. Там имаше школи за голнемите. И дејќи таа од работа, ама некој ми подкажа, там имал некој девојче баба. Мајка, како ќе да фотам ја го бабајка? Дали ќе дојде во раце мој? Се мислам, по-долго време помина, али кам додам, покажувањето некој што ми кажуваше, ќе го познам ја. Поново се стретјаваме, се запознаваме и толку беше. Прекинаме бајди време, не немаше никаде. Да се видим никако. А таа се, не знам дали ме сањала мене или не, ја појма нема тоа. На сон дали ме имала. Боже, едно само се видове, толку беше. Па ми се познава, па не да те сонувам. Ама, Корзо на площад, имаше Корзо, од площад до Желеничка стара. Маша титулница, да што беше. Од една страна старите оде, од другата помладите оде. И поново таму, па, со една друга седиме, и праме муавет, тоа ме викат, ове девојчињава се бабинки. Бабинки? Ја викам, не. Не се сите бабинки. Него едната е бабинка. Од бабину си ја кажи. Ове се викам, од Лцарополе. Двете. Две сестри. Ама некако тој ми испадна како чудно, како да сакаше бабинкава да е... Фати. Ај, кај ми чека ја. Дека ти се местиш, а ќе појдам побрзо. И на чекање, редо како што беше вака, додо тие пред нас и ние полив одиме, ја пораме чутам. Зора, чутам. Комидата, се дали ме познали, не, ама веројатно ме препознат после толку време. Го познавте ли? Го познав, а, викам, знам кој си. Толку после, однак. Муа бе, то твори не. И то помина така, значи, од тој ден, ние стално сме заедно. Ова година е 57 година. 57 година, кога сме во брак. На нова година сме земени, 56 наполниме. И пожелувам на младите, секому да има ваков брак, како ние ще имаме двајца. Пожелувам секому. Оти, многу убаво сме поминали, многу се сакаме, едноставно. Еден без други не можем, а и си имаме разбирање двајцата. Е, сега направиме 80 и, да не кажам колку. Фала Богу, до сега све ни е добро. И внучиња си имам, пара внучиња, и тие работе све, супер не е. Ајде се вратиме пак на почетоците. Каже. Откако долго време се немавте видено, викате, повторно сте се сретнале на Корзо и после кратко време решивте и да се земете. Е, ако може тоа да укажа, малку ме одигра. Бевме договорени за верива да правиме во село Бабино. Ја од Скопје дојам таму. Во жетвато, летно време. А оте сестре отидов, сестре колачи се ми спрема, додиме за село. На веридба.
На меѓувремено телеграма доваѓат, Раде не доваѓај. Друго ништо. Раде не доваѓај. Што да преш? Тоа е тоа. И што направивте тогаш? Што значеше таа телеграма? Сеќе ви кажа. Ја другиот ден за бајлето кај сестра е дома, пакет што беше колачи спремно све, емити во Јованке. Сестра ти ми откажа. Како ме Раде? Е, телеграма пишува, Раде не доваѓа. И сега викам готово. Е, сега нека ти кажи таја, што се десило, па оти не дошло. Што се случило, господја Зора? Па тие си сплашиле да не сум се омажила, па што сум упишала така. А што значеше таа порек? Во моментот, таму поштар идеше во село. Од Джван до Бабино, до сите села. Идеа поштар ни носеше и ми донесе телеграма дека ќе дојди. А меѓувреме, исто тогаш, истрина ми и сна од братучет ми, беше брза помош дојдена, беа болни, телеграмава стигат, ни ми ги земат за Битола за болница. И за тоа му откажав. Не беше друга причина. Ама затоа господин Раде се најде во Небрано, па не знаеше што да прави. Тоа е тачно. Да. Ама па се ја друга да ја кажа. Око тоа све помина. Отив кај сестра е. Кај зет ја уствари. Живко, праша е Зора да ти кажи дали го сакам Радета. Со вакви зборома викам. Нека кажи пред тебе го сакам Радета. И мораше тоа да го направи. Каква беше реакцијата кога се сретнавте после лошата телеграма? Ти кажа, искрено бацување имаше. Се се изгушкав, не помина, лошо да се помина. И си наставине пак убавината, да си живееме како што треба. Во тоа време Скопје било мало. Како што знаеме еве од постарите кои што ни кажувале, било неколку улички, малку граѓани кои што живееле тука, вие дојдени кој од Кичевско, кој од Емирхисарско, нели? Да. Сами без семејството и почнувате свој сам живот. Ајде малку околу тоа, како почнавте? Да видите. Тоа си почнавме, рекоја преска, само со љубов и со слога. Бидуе све. Како прво и прво, по тир јас и подаме на сопче, мало. Почта работеше и јас и работе, грев долу одговараше све. Е, после, отидуваме за чајр. Тоа беше техничко, кој се замаме, мислам, нова година која чекаме, дочек на 60-та година. Е, тоа само забравиме. Се спремаме на све, во стану, кај што беше, и се договараме. Од таде прво се одиме тамо. И така, беше нова година помина, си подеме во станот. Ама за кратко време беше. О, ти знаеш, по тири јас многу не... Да. Отидуваме за чај. Не знам, јас се чутам сега дали може тоа човек така да помисли на таков живот, убав. Без страв. И се само... како некој да ти носи нешто. Таква слога сме имале. Еден со други. Под едно купи, под друго купи. И куќи, и коли, и све значи, најубаво. Значи, немало некакви пречки, ништо. А од никого помош сме немале. Само нас двајца. Ни од кај нивни страна, најзина, ни од кај моја страна. Токму така почнавте од нула? Тачно, без една вилушка. Без ништо. И тоа во стан под Кирија поспеавте и своје, како што кажувате, стан да си купите, да си го опремите, да си живеете. Да. Само со вашите плати. Само со нашите плати, ама реков, да се разбере, само слога, кавги да немат, еден без други да не е настрана никој, само заеднички да се. Едно добро седа. Ете, тоа вас ви успеа. Сестра беше дојдена во Скопје и јас дојдох да пасувам кај сестра ми. А не се ни знаевне тој, кај негова сестра, ја кај моја. И... така... Да, и во Скопје, ко се запознаме после. Ајде се договориме, седа биде, од нова година од дочека се земи.
Ама кој што велиш, нема ми. Та мојата сестра ни донесе едно торба, ќур за вашпорето и дрва. Вилјушки, две лајци, две. Толку почнавме. Така да се зедовме на Нова година, да, на 27 јануар, направивме свадба. Така. Во двор, кај што бевме потивија таму во дворот, направивме свадба. Ама таа беше, тој двор беше за нас како во некој кафана да сме. Да, да. Со многу ентузијазам и со многу позитивна мисла започнал, како што приметувам вашиот заеднички живот. Ете, да се почне ваша храброст од ништо, од немање никаков имот, само од собствените плати, да се почне и да се верува дека ќе се успе. Е, тоа е. Само вербата да имаш. Да не губиш верба, ти нешто ќе изгубиш. Оди напред, назад не мисли. Само за напред мисли. А секако како и сите други луѓе, сигурно и вие сте имале тешки моменти кога не ви било баш сјајно. Е, па, фала Богу, имало, ама види, не много, баш. Не, тога не се гледаше многу на како сега, сака има една песна. Така на стариот го прашува, викат, кажи, мили дедо, вели, кажи, ја кажи ми, мили дедо, вели, луѓето напред, вели, како живееле до 100 години, а и на 100 умира. Денес, како помислиш, младите не живете. А тој никад да ти кажам, мили сине, вели, ние криво-лево до староста, ете, доживехме. Ама, како вас, во младоста, мудреци не бевме. Вие сега многу нешто знаете. И од млади, со душа сакате се да имате. И затоа викат доживевме ние до старост. Ти тоа што си го знаеле, си го знаеле, многу, многу, како сега, нема го тоа, нити за коли да мечтат, нити тоа време, ни телевизори немавме, ни после почнавме. Едно по едно, едно по едно, па се стигна. Три пати коли сме купувало, во готово, че соберме раде кредит, 40 години работеше, тој динер кредит немат земен. Како ви кажат, колку што ти е долга чергата, толку ти си пустиш на веде. И секогаш ќе постигнеш. А инако, ако претераш, се ќе оди наопако. Како што годините се нижеа, така и радоста и среќата во ова семејство растеше. Си дочекаа две чеда, синови. За нив знаа да кажа дека биле воспитани деца и никогаш никој не се пожалил на нив. Како што знае господинот Раде да каже, никој на врата не им тропнал да се пожали. Дане, постариот е роден во Чаир, ама во куќа. Стара девер ми таму беше и заедно бевне во една куќичка. Тој таму се роди. 61-ва, 31 јануар, сјан беше роден ден, а Филе се роди кај што е сега музичко на школу, отидовне тука после земјотресот, тамо седевне, и тој тамо ни е роден. Добро, 20 се скупи роден. Како беше во времето вие кога бевте млади родители? Сега младите родители некако све очекуваат помош, дали од дадилки, дали од градинки, дали од баба и дедо. Кога вие бевте млади, кога вашите деца беа мали, вие имавте ли помош? Како ги гледавте вашите деца? Свекрва ми беше кај нас. Отко се зедовне со радента, по, да речам, по една недела, две, си дојде, немаше каде, си дојде кај нас. И спиевне, вака бевне во една соба, ние на кревет, па по крај кревет, на душек. И после на три и пол месеци на бебето ни одевне на работа.
све крва ми го гледаше по големиот Дани. А за помалиот останав без работа, јас после работев во стамбена зајаница и завршија тие работи. И останав без работа, така да него ја го гледав, дур беше помал. А после, веќе так, почна во школу да оди. На кој вредности ги учевте вашите деца? Какви да бидат? Како да се однесуваат? Па сне ги учеле да биди како што треба. Да не прат беља. Деца ван мој, наши, на врата никој не ни чукнал. Јас така сум рекол. Деца, водите сметка. Не сака на врата ми дој никој да се пожали од вас. Ни од Филета, ни од Данета. Тоа викам, бежете. И до ден денеска, така го имаме. Никој не дошел да се скарат. Си дочекаа и снаи, а и внуци. За снаите и свекрвите, тука не важи правилото дека не се сакаат. За нив, само уста полна убави зборови. Традицијата и начинот на воспитување од своите татко и мајка ги продолжуваат и нивните синови кон своите деца. Децата порасна, дојде моментот и кога ви кажа дека ќе се зимаат, дека ќе се женат. Па како вие го дочекавте тоа? Можете ли да се присетите еве сега? Едно големо изненадување. Да, не седев невак на кауч. Тато, ај се напиеп едно пиво. Ајде. Да ти кажам се нешто. Кажи ми да нешто. Ја ќе се женам. Кратко јасно. Толку беше. Ајде нека ни едане. Значи, презадоволен сум. Многу се убави. Зборови су ги примал нивните зборови. Во на тие што сакали да го направат, да го имаат. Многу убаво. На двете снаи и името. И со снаите сум задоволен. Е, и то најважно е. Видија, и едната, и другата. Оте снаите, ја лично, а и таја, задоволни сме. Значи, тоа дека ви се погоди, ја снаите. Епем, стварно. И пожелам секому такви снаи да си имат, како ја што ги имам. Некој може да чути, е, ове се фалите. Не е тачно. Тачно го збор, она што е. А гледаме дека и сами си се слагат со синовиве. Немаат проблеми ни едната, ни другата. И ние сме пресрекни. Каков беше друштвениот живот во тоа време вие кога бевте млади, па еве и кога деца добивте? Како се забавувавте во Скопје? Каква беше забавата на младиот свет во Скопје? Па, уште на корзо се одеше и женети, од кога се земиш. Корзото беше од Плоштад до Железничка, или во кино, или во театар. А друго, во кафана, не сме ни знаели, не сме ни одели. Моето друштво, ние шо бевне, в кафана не влагаване. Ете, машки бевне, в кафана не влагаване. Па немаше толку како сега. Е, сега покрај Вардар тука, највише тука си беше. И сега и кај мене, кај те беше, направиме едни гости. Друштво беше. Да. По роднини и по пријатели. Друштвото беше поинакво. Немаше да ти завидам нешто јас тебе. Оти ти се имаш еден прстен појќе, ја немам прстен. Пример. А сега мисли, че оти многу се завидујат. Ете, тој има појќе, ја немам. Ние друштво што беше, кошулата ја ќе се облеча, ќе облече другиот. Значи, така сме помагали, сме живееле како браќа. А сега, Бога, мислам, оти не е така. Без да се најавам, телефон немат. Ќе дојдам кај вас, не сте тука, ќе појдам кај другиот. И то така се дружал, така се друштво сме го правиле. Не дам да најавам, дома си да дојдам, не бе, кога ќе дојдам тога. Ги оженивте синовите, добивте снај, се пофаливте дека ви се погодиле. После на ред дојдоа внуците. Какво доживување беше па тоа за вас? Ете, дојдовте да станете и дедо и баба. Убаво. Три машки внучиња ни се родија, најотзади и женско добивме, најмалата. Па тоа и беше уште повесело. Пошто и ја двајца синови. Ние што двајца синови. Се зголема фамилијата. Сите машки и едно девојче. Како ги поминувавте, ете, првите години кога станавте дедо и баба? Сигурно сте биле многу возбудени што имате внучиња. Што правите со внуците? Како го поминувавте времето?
Се гледавте ли често? Не често, него стално бевме заедно. Стално, али на работа сега... водиш, кој ќе се вратиш. Ја деца ги карав ради внучињата. Значи, поќе сонив бевне, него со Данет и со Филета. Нешто најубаво е Флуче се имаш. Најстрешно е. Некој дури луѓе викаат дека многу поголема среќа се доживувала внуче кој ќе се добие отколку собствените деца кои ќе ги имаш. Епа, тоа го зборам и ја. Ја поќе, нив ги сакам, некој деца мојшот се. Не сме. Ама Флучењата си се... Посебна љубов. Па јаве, ова се пар Флуче още ми е. Па душа дам за него. А во однос на воспитувањето на децата? Па како што сме биле ние, така што не сме знаеле. Така сега како што во градинки не одја. Како дома ќе си ги воспита, такви ќе си бидат. Да, така. Е, тоа е така. Ток кривица од дома, од родителите ќе ни судат. Како ќе учи детето, така ќе се биде тоа. Тоа е. А вие си ги воспитавте вашите деца како што сметате дека е правилно, тие пак си ги воспитуваат нивните деца. Е, па тоа сега да кажам, а истото тој пати туѓе се ќе ни сати. Исто така. Е, и Оцо и Раде, Марко и Флорина, исто така и тие. Така се и тие научени, така по тој пат да одат. Да не од лево десно. Него тој праз да го имат. Она убавината да ја имат. До се, можете и се дешава некаде, ќе се сгрешат нишо, ама там кратко е. Колку често вашите деца, па и вашите внуци, ноѓаат време да дојдат, да ве посетат и да поминат време со вас? Па се гледаме често. Доваѓаат, кога имаат време, нарочито едниот син ни е над нас. Доскоро бевме во Чаир, живееме и сега 3 години овде сме. Така да сме среќни и задоволни. Стално сме заедно скоро. Тешко. Сега да не велиме дено да броиме, него речи го вака, заедно не стално. И убавината е делиме заедно. Кој ќе се седниме, ќе се пивниме, ќе се касниме, па и песмичка ќе се речиме, една весела ќе се направиме. Занато ми е Бурекџе. Ќе дојат гости кај нас. Ја ќе пудат и буреците, ќе ги стипам, ќе ги направам. Тие ме чакат дома кај мене. И ќе се наставиме после 12-1 сатот. Ама та убавина не се заборат. Тоа остана како успомен. Тоа ми беше збурно, че го нема сега тоа. Сега не, сега мобилни веќе се, науше, телевизија и седи дома. Наместо да се видите, ќе се стигнат. Или ќе подат у кафана, цела ноќ ќе видат. Добре, не сум против тоа. Такво време тоа е. Ма упоредам, ние што сме били тогај и сега, живто поинако е. Не е исти. Не е. Пред некоја година, вие исто така одбележавте и златната свадба. 50 години направивте од брак. Рековме дека оваа година вие 57-ма како ја тирате. Ја обележавте ли, означавте се, собравте ли семејството? Фамилијата, да. Иначе во кафана не отидам, не го тук, фамилијарен. Е, тога и ни донесо поклон. Ај, кажи. Ни донесо една слика со корените наши, таму стои то весена. Незините и моите, што се по ваша сорка. Пишуваме таму, Дане, Фили, цел фамилија напишува. Стеблото на семејството. Да, стеблото. Кажавте дека вас ви е убаво што толку години сте заедно, воедно и сопружници, па и другари, па и за добро и за лошо, повеќе за добро, за тоа што рековте слогата, љубовта, вербата, сето тоа. Најважно тоа е. Љубовта, вербата. Сакањето. Лага да немат, ова моје, ова твоје, ја повеќе ти помалку, тоа да го немат. Ние така живееме. И затоа, се да се не фалам, ова што имаме, колку е, толку е. Главно, со наши раце, спечално со слога. Со слога. Епа се, кој како Господ му ќе му дајте. Да. Воедно и пораката до младите кои што сега еве туку што треба да влезат во брак или влегле во брак, што да биде? Јас се кажав, она ние што сме го имали, слогата, да го имат и тие младите. Убавината, ние што сме поминале на 80 години, да ја помине секој млад, секој брачен пар, да има таа убавина и среќа. И да се спечат како, не многу,
колку ние вака што си имаме, нека има тие појче, ама да не се... Како што гледаме вака од телевизија вамо, женските се поагресивни, појче ги нападат машките. Треба малу да попуштат женските, бидејќи мажот е домаќин, мажот е газда. И треба да се слушат. Но мажот е почитуваат жена. Да, па тоа е, да е почитуваат, да не ја вредят, да не ја... Оно ти тали се со слогата, така. И трупени. И трупени. Еден без други не може да се разбереме. Да се дечокам ја во градот, оти ја сум све, не е така. Само заеднички. Двајцата заедно, све што ќе работат, заедно работат. Е, тука е убавината. Е, па сега, ако ме слушат некој млади, може да ќе ми замери, може да некој не е. Ама тоа е тоа. Само слога. И здравје. Раде и Зора Магденовски. 57 година веќе во брак. А се уште со убав збор еден за друг. Со насмевка, со почит. Сопружници и најдобри пријатели. Вистински пример за младите генерации како се негува љубовта.